Во вестите на Имне телевизија ќе гледате. Научна конференција по повод 100 години од раѓањето на Ацо Шопов во Штип се разгледува можноста филолошкиот факултет при Универзитетот Гоце Делчев да го носи неговото име. Во духот на спортот и традицијата и оваа година, Општина Карбинци го одбележа Денот на Општината Спасовден и 27 години од формирањето на истата. Југоносталгичарите од Кочани со штафета на младоста и дефиле по улиците во градот го одбележаа Денот на младоста и роденденот на Јоси Броз Тито 25 мај. Учениците од Средното општинско училиште Јане Сандански во Штип со позитивно искуство се вратија од Еразмус програмата во Шпанија. Практична настава во здравствени установи, како и нови знаења за Шпанија и нивната култура, се дел од резултатите од проектот Чекор по Чекор. Со вестите почнуваме веднаш по рекламите. Останете со нас!